Мајска лоби офанзива на представниците на македонците од Грција, од Албанија и од Бугарија во Соединетите Американски држави во Канада за подобрување на правата на македонското малцинство. Повраќањето пресна архимандритот Никодим. Информација на Катерина Кржеска. Прв пат заедно Кимет Фетаху од Албанија, Павле Воскопулус од Грција, Стојко Стојков од Бугарија и архимандритот Никодим Цркањас, представници на македонците од соседните земји, 8 пати месецов седнале со конгресмени и со сенатори од Канада и од Соединетите Американски држави. Подобрувањето на положбата на македонците во соседните земји била главна тема. Конгресмените изненадени од она што го слушнале од македонската делегација. Нагледа и наслуша, ги изненади. Они вистина се најдоена и на такво, што правиме ние, и затвори, кој ние, вашите мисли, вие што ни кажат, ги пренесеме на другата страна. Преговорите меѓу МПЦ и СПЦ треба да прекинат, смета архимандрит Никодим. Македонската црква треба да чека. И не треба да не треба да прифаќа никаков разговор ако они немаат мислење да дадат тонус, да дојде самостојност. Ни автономија, ни други. Тоа е срамно на 21 век да решат проблеми со стари идеи, со стари мисли. Република Македонија е самостојна држава, треба да се има самостојна црква. До крајот на годинава треба да заврши изградбата на црквата Света Злата Мегленска во село Слатино, Егејска Македонија, каде и сега се изведува богослужба на македонски јазик, најави архимандрит Никодим.